Откако изминатиот месец го следевме во Битола, фестивалот Акто за современа уметност, почнувајќи од вчера до 28. септември, се одржува и во Скопје. Моментално течат активностите од вториот ден на овој фестивал во мобилната или во монтажната галерија во Скопје, а штото го заврши дебатата на тема Отворена уметност, на која што се дебатираше за тоа колкава одговорноста на уметниците за време на политичка криза. Делот, оние кои што дебатира денес, беше и режисерот Владимир Милчин, со кој што ние разговараме во продолжение. Добар господине Добре. Милчин. А, кажете ми околу вашиот став во врска со темава. Колку мислите дека уметниците се одговорни за време на политичка криза и колку, впрочем, уметничката фела треба да биде дел од граѓанскиот активизам во едно обштество? А, има различни одговори на ова прашање. Мојот одговор, а тоа не е само мојот одговор, туку одговор на многу уметници кои се нашле во вакви ситуации и кои сметале дека а, не можеат да избегаат од одговорноста и како граѓани. Така што тие две одговорности ако воопшто може да се делат, одговорностите на уметникот и на граѓаните на некој начин се испреплетени. А се разбира, не сите уметници се однесуваат така, има уметници кои сметаат дека не треба воопшто да се изјаснуваат како граѓани, значи на улица, во медиуми и така натаму, нигде да не говорат директно, а има и уметници кои мислат дека всушност во секоја ситуација треба да извлечат корист за себе, значи да не отвораат војна со режимот, за да имаат е, отворен пристап и кон фондовите, кон фондовите, значи кон финансиите, а и кон институциите. Така што целата таа лепеза ја гледаме ние денес овде, кај нас во Македонија, ама и не само во Македонија, ја гледаме во де факто ја гледаме низ целиот свет со тоа што ние многу не знаеме за тоа како тоа изгледа на пример во во Америка или во Кина или во Русија и така натаму меѓутоа едно е јасно дека кога уметникот презема и граѓански став и го изразува, тој тогаш а, презема ризик. И тој треба да биде свесен за тој ризик, дека е тоа ризик кој е врзан со нешто што би го нарекол одговорност. Значи, ако сум одговорен за тоа што го правам, а, без огледа тоа како уметник или граѓанин, тогаш јас преземам ризик да се соочам со она а, сила, со она моќ која понекогаш ја допирам во својата уметност, ама таа може да се препознае себе си во таа уметничка критика, упростено речено, а може да каже, о, па ова не се однесува на мене, нели? Тоа се другите. Е, тоа граѓанскиот став не го дозволува. Ако ќе излезете со име и презиме, ако ќе излезете со цитат и така натаму, тогаш вие пикате директно со прстот воко. И мислам дека уметни уметноста да придонесе за промената може и може и тогаш кога говори во поуниверзални нели термини и кога говори директно и мислам дека едното и другото не се исклучуваат проблемот е само во тоа кога уметникот де факто или се однесува како ноја пика главата в песок или всушност се однесува како полтрон како до додворувач, како некој кој за своето ласкање или за своето молчање се надева да добие награда. За време на изминатиот односно за време на летниот период некако паузираше шарената револуција, меѓутоа граѓаните најавија дека во понеделник ќе протестираат. Вие ќе излезете ли на на улици? Каков е вашиот став околу ова? Па јас е, излегував на улица, излегував и пред Шарената револуција и за време на Шарената револуција, мислам дека нападот на режимот, морам да го наречам режим, бидеќи е режим, против специјалното јавно обвинителство не може да остави никого пасивен. Никого кому му е важно во Македонија да се случи промена на состојбите. Јас ке ви се заблагодарам за одвоеното време, а ние остануваме и понатаму овде да ги следиме и останатите активности во рамките на вториот ден од АКТО фестивалот. Фестивалот кој што е организиран од страна на Сдруженијето ФРУ, факултет за работи кои што не се учат, во соработка со ЮСАИД и фестивалот кој што година одбележува 11 години од своето постоење За Канал 77 се јави Вања Мицевска.